Без заложбите на градоначалникот Талески Општина Битол немаше да може да се реализира овој проект наречен Индустријска зона Жабени. Општина Битол и незините граѓани битолчани остварија директен бенефит од овој проект. Со заложбите на Општината и градоначалникот Талески реализирани се клучни инфраструктурни проекти за индустријската зона за да биде функционална, како што се улици, водовод, канализација, електрика. А во моментов, ево тек и поврзувањето со Солунското пристаниште преку претоварната станица во зоната, каде што ќе се овозможи брз и лесен транспорт за производите и суровините, а со тоа и намалени трошоци за стопанството. Токму таму, во индустријската зона Жабени, денес вработени се околу 3000 битолчани и жители на околните населени места. Со поддршка на Општината беше овозможена и соработка со многу странски инвеститори, покренати беа иницијативи за воспостојување на економска соработка со повеќе држави, Италија, Грција, Кина. Сметам дека со поддршката на Општината и градоначалникот се придонесе за унапредување на бизнис климата во регионот. Значи, при тоа зборуваме и за реални вработувања и реални остварувања. И треба да се запрашаме дали ќе ни беше подобро без тие инвестиции. За индустријската зона Жабени е многу важно да имаме стабилно политичко и економско обкружување. Стабилноста на бизнисите и привлекувањето на нови странски инвестиции зависи пред се од правичното спроведување на законот. И покрај се што се случува, верувам во правната држава и дека сите овие отворени прашања и постапки треба да ги решат институциите во рамките на законот и Уставот на Република Македонија.